Македонските партии, посебно тие што се на власт и големите партии кои што претендираат да бидат власт, се легла на корупција, а во последно време и мафијашки структури кои што се спремни да се пресметуваат со неистомислениците на сите нивоа, па дури и по цена на живот на одредени луѓе. Вие добро знаете, јас се сложив да дискутираме на оваа тема дека пред две недели беше нападнат советник во општина Карпош. Добро знаете дека градоначалничката на Скопје рече Да, често се жали дека има напади. Закануваат рацете, Да, дека се закануваат за напади, секле, децата ќе ги убивале и така натаму. Излезе уште една советничка во градот Скопје која што се пожали дека има физички закани. Јас само ќе потврдам дека методот, начинот на физичка закана, на физичко насилие во политичка пресметка во Македонија е влезен во меинстрим, значи на голема врата. Одредени партии, еве и Зоран Божиновски, да ве потсетам каков беше пред неколку недели. Значи во меинстрим е влезено заканување, но и пресметување со тие што не мислат на исти начин.